69 евра или 3955 денари е просечниот износ што општините во земјава и градот Скопје го потрошиле за јавни набавки по глава на жител во 2022 година. Износот е помал за 15 евра во однос на 2021 година, кога просекот изнесуваше 84 евра по жител. Ова, меѓу другото, се дел од податоците објавени од Центарот за граѓански комуникации, кои укажуваат на пат на вредноста на јавните набавки, кои ги склучиле 80 општини и градот Скопје лани. Ваквиот пат значи дека помал дел од буџетските пари се инвестирани во стоки, добра и услуги кои можеле да придонесат кон подобрување на условите за живот на граѓаните. Кај две третини од општините или вкупно 54 општини и градот Скопје во 2022 година е забележан пат на вредноста на јавните набавки во однос на 2021 година. Од друга страна пак, најголем скок на апсолутната вредност на тендерите во 2022 година според податоците бележат општините Кисела Вода со раст од 3,6 милиони евра, потоа Струмица со 3,5 милиони евра и Штип со раст од 2,8 милиони евра. Стои во анализата на Центарот за граѓански комуникации. За нерамномерноста меѓу општините говори податокот дека овие 10 единици на локална самоуправа имаат вредност на набавките буквално колку преостанатите 71 општина заедно.